Во главниот град на Латвија, Рига, проевропски демонстранти веа украински и грузиски знамиња за време на самитот на Европската Унија и Источното партнерство. На вториот и последен ден од самитот лидерите дискутираа за начините за натамошна европска интеграција на 6 земји од Источното партнерство: Грузија, Молдавија, Украина, Белорусија, Ерменија и Азербејџан. Демонстрантите повикаа на зголемување на напорите за воведување на визна либерализација за Украина и Грузија. Во Руската република Татарстан лидерот на Комунистичката партија Генајди Зигуанов пристигна во Казан да присуствува на реотварањето на музеј посветен на Ленин. Музејот се наоѓа во куќата на лидерот на болшевичката револуција Владимир Ленин, во која живеел 9 месеци во 1887 година, кога имал 17 години. Локалните власти и туроператорите сакаат музејот да биде вклучен во така наречената црвена тура, која ќе привлече посетители заинтересирани за комунистичката историја. Они иначе думают. Легче не думают за суперсовременные. Во Сребреница, Босна и Херцеговина, мултиетнички детски хор одржа проба пред генералниот настап кој ќе се случи за време на престојната посета на папата Франциско на Сараево. Хорот сочинет од српски и босански муслимански деца беше направен пред 3 години со цел да се промовира помирување на градот по војната. Во јули Босна ќе одбележи 20 годишнината од масакрот во Сребреница. Во главниот град на Молдавија, Кишињев, етнички украинци го прославија меѓународниот ден посветен на традиционалните украински изведени кошули, познати под името Вишиванка. Учесниците пееа украински песни и носеа традиционални фустани за време на настанот. Организаторите соопштија дека планираат да ги прославуваат културните традиции на етничките украинци и молдавци во земјата.